Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë episod special të podcastit ton. Sot kemi kënaqësinë të flasim për një temë kyçe që lidhet drejt për drejt me të ardhmen e Maqedonisë së Veriut, pra integrimin në Bashkimin Evropian. Ky proces nuk është vetëm politik, por përfaqëson një transformim të thellë të shoqërisë sonë, institucioneve dhe standardeve. Do të fokusohemi veçanërisht në di kapituj thelbësor, kapitulli 23 drejtësia dhe të drejtat themelore dhe kapitulli 10 shoqëria e informacionit dhe mediat. Ky podcast realizohet nga Instituti Pulsi i Demokracisë në bashkëpunim me Radio Jehona si pjesë e projektit më të gjerë Media for EU, i mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe zbatuar nga Eurothink, Alda dhe BIRC. Добре дојдовте во ова специјална епизода на нашиот подкаст. Денес имаме задоволство да зборуваме за клучна тема која е директно поврзана со иднината на Северна Македонија, интеграцијата во Европската Унија. Овој процес не е само политички, туку представува длабока трансформација на нашето општество, институции и стандарди. Ќе се фокусираме особено на два суштински поглавја. Поглавје 23, правосудство и фундаментални права, и поглавјето 10, информатичко општество и медиуми. Овој подкаст се реализира од Институтот Пулсот на демократијата во соработка со Радио Jehona FM, како дел од поширокиот проект Media for EU, поддржан од Европската Унија и спроведен од Eurothink, Alda и BIRC. Со нас денес е господин Димитар Николовски, извршен директор на Eurothink и еден најпознатите експерти за европската интеграција на Северна Македонија. Господин Николовски, добро дојдовте. Добар ден и ви благодарам на поканата. Добар ден и добро дојдовте. Благодарам. Господин Димитар, Eurothink е една од најпознатите организации во Северна Македонија кога станува збор за анализата и промовирањето на европските политики. Може ли нешто да ни кажете повеќе за мисијата и целите на Eurothink? Па, нашата мисија е скромна, би рекол, а тоа е Република Северна Македонија да биде едно развиено, демократско и либерално општество базирано на принципите на рамноправност, правда, слобода и благосостојба. И сметаме дека до тоа се стигнува најмногу и како најдобро би рекол преку патот на интеграција во Европската Унија. Значи тој самиот процес би направил една трансформација на општеството, една целосна европеизација и ние би сакале нашите напори да ги вложиме во таа насока. Како се главните области во кои работите и како вашата работа влијае врз демократските интегративните процеси во земјата? Па ние имаме 4 тематски приоритети. Првиот е ЕУ за граѓаните, активно граѓанство и јавен интерес. Вториот е процесот на пристапување кон ЕУ. Да. Третиот е регионална интеграција и четвртиот е безбедност, правда и внатрешни работи. И во однос на овие приоритети ние ги креираме своите проекти. Сега неколку примери би дал за тоа што во последните неколку години сме работеле. Ние како дел од приоритетот за безбедност, правда и внатрешни работи доста соработувавме со Министерството за внатрешни работи и со полицијата во Република Северна Македонија, особено во насока на подобрување на транспарентноста и отчетноста на полицијата и успеавме да провлијаеме малку повеќе на тоа како полицијата комуницира со граѓаните преку социјалните медиуми и преку традиционалните медиуми, на тоа да се осврнува многу повеќе внимание на превентивниот дел на полицијата. Понатаму на локално ниво работевме со локалните совети за превенција, како една алатка која што дава можност за граѓаните директно да учествуваат во носењето на одлуки на локалното ниво, што се однесува на безбедноста на локалните заедници. И така, собиравме неколку општини каде што имаат функционални локални совети за превенција и таму каде што не се баш добри во тоа е да учат едни од други. Тука значи работевме на подобрување на локалната безбедност, би рекол. Исто така во делот на регионална интеграција
нели еден од најгорливите проблеми денеска на државата, тоа се односите со Бугарија. Да. Имавме доста Многу чувствителна тема. Ние имавме доста активности каде што собиравме представници на медиуми и на граѓанско општество од двете држави да се состанат за да се развие некој многу попозитивен дух од тоа што моментално гледаме ние на политичката сцена и дававме простор за различни гласови, особено од Бугарија, кои доаѓаат тука, имаше јавни настани, за тоа да се подобри перцепцијата за Бугарија помеѓу македонските граѓани, иако знаеме дека можеби не можеме ние да влијаваме директно на тие политички процеси, но сепак да можеме да создадеме една попозитивна атмосфера. Како ја гледате улогата на граѓанските организации во обликувањето на јавните политики и нивното влијание врз приближувањето на граѓаните кон европската интеграција? Па, организациите како што сме ние всушност функционираме како еден својден мост помеѓу граѓаните, нашите власти и европските институции, при тоа обезбедувајќи простор за диалог и за застапување на интересите на општеството. И имаме повеќе аспекти, би рекол, од нашата работа во оваа насока. Например, влијаеме врз процесот на реформи, преку давање собствени иницијативи или пак преку давање своја експертиза на некои предложени реформи и законски измени во процес на консултации со владата. Понатаму се застапуваме за транспарентност и одговорност и отчетност на самите институции борба против корупцијата. Понатаму многу битен дел, како што сме и дел од овој проект Media for Real, едукација и информирање на граѓаните за тоа што работилници. Преку работилници, но и преку јавни настапи. Да. За самиот процес и што носи европската интеграција. Исто така и работиме на формирање на јавното мислење, како што е например и ова денесна наша средба, преку јавните настапи, преку медија и преку онлайн. Така, преку медиумите и преку јавните настапи, да. Господин Николовски, една од најважните иницијативи што ја спроведувате вие моментално е проектот Media for EU. Со оглед на тоа што медиумите играат клучна улога во демократизацијата и информирањето на јавноста, можете ли да ни објасните повеќе за специфичните цели на овој проект, пошто и медиумите се многу чувствителна работа сега? Апсолутно, и тоа го гледаме секој ден. Се знае кога политичките партии навалуваат на медиумите. Да, апсолутно, тоа го гледаме секој ден и се соочуваме со тие проблеми за време на работењето на овој проект. Па вака, генералната општата цел на проектот е да се надградат медиумските капацитети за покривање, следење и испитување на преговарачкиот процес за членство на Северна Македонија во Европската Унија. Имаме неколку специфични цели преку кои дизајниравме одредени активности. Една, например, од тие активности е менторската програма за млади новинари која спроведуваме. Поминавме 2 циклуса на менторирање. Оваа менторска програма ја поминаа 18 млади новинари, студенти по новинарство или веќе вработени во медиумите, кои што работеа под менторство на 3 многу поискусни, постари новинари кои им помагаат за да ги развијат своите стории. Така подготвија околу 100 написи на темата односи со Европската Унија и интеграција, и сметам дека со тоа направивме една добра активност каде што се образува многу повеќе македонската публика за овие процеси. Беа двојазични, беа и на албански и на македонски овие текстови. Понатаму го завршивме првиот циклус на тематски форуми или обуки во 8 плански региони, каде што собиравме локални медиуми и локални граѓански организации и во однос на регионите се фокусиравме на одредени поглавја кои што се најбитни за тие региони, и ќе имаме уште еден циклус на овакви работилници. Понатаму имаме грант шема. Всушност и овој подкаст е дел од еден од поддржаните проекти. Поддржавме 6 проекти каде што
каде што се спојуваат локални организации и локални медиуми повторно за да обработуваат теми поврзани со преговарачките поглавја, со самата интеграција во Европската Унија. А исто така допрва и ќе работиме на активности кои ќе значат вмрежување на медиумските професионалци со соодветни колеги од Европската Унија и со соодветни институции, значи да бидат подобро интегрирани во таа меѓународна новинарска сцена. Ќе имат настани или преку... Ќе имаме работни посети, најверојатно во Хрватска, исто така и ќе организираме конференција каде што ќе дојдат новинари од странство овде и ќе се зборува за покривање на теми поврзани со европската интеграција. А како ќе влијае Media4EU врз подобрувањето на медиумските слободи, професионализацијата на новинарите и пристапот на граѓаните до точни и проверени информации, пошто сега се знае имала многу лажни информации, социјални мрежи, такви работи, се знае дека многу борба се води во врска со ова. Па да, значи ние целта на проектот не е за новинарските стандарди и медиумските слободи, меѓутоа соработуваме со организации кои го имаат тој фокус, да речам, така се ЗНМ, МИМ, новинарски синдикати и така натаму. А ние многу повеќе се фокусираме на тоа како, колку, што се презентира на граѓаните, што е поврзано за евроинтеграцијскиот процес, значи тоа да бидат квалитетно доставени информации за граѓаните и би сакал да кажам дека барем нашата веб платформа eu.org.mk содржи, значи издржани проверени информации во однос на тоа што значат поглавјата и тука се објавени текстовите кои беа дел од менторската програма. Така да, како еден ресурс за граѓаните, би го препорачал eu.org.mk. Дали сметате дека медиумите во Северна Македонија моментално ја играат својата улога како чувари на демократијата, пошто овој збор чувар на демократијата е многу распространето, или се уште има големи предизвици кои треба да се надминат? Да, има големи предизвици кои треба да се надминат, како што рековте. Знаете, слободата на медиумите е загарантирана, меѓутоа таа слобода која е еднаш освоена не значи дека е загарантирана. И затоа мора секојдневна борба да се зачува таа слобода. Како дел од овој проект ние ги прашувавме и граѓаните за тоа како се информираат за теми поврзани со Европската Унија, ама и воопшто како се информираат за политички теми. И свативме дека всушност за прв пат, барем од кога се мери тоа, социјалните медиуми ги надмина традиционалните медиуми и сега многу повеќе, значи повеќе од половина од граѓаните се информираат за политика преку социјалните медиуми, што е многу потешко да се контролира. Знаеме дека има многу лажни вести, значи многу помала контрола на квалитетот има тука. Да. Ние барем со нашиот проект би сакале да го вратиме интегритетот на нашите медиуми, на традиционалните медиуми, барем до одредена степен. Секако влијанијата од политиката, политичките партии и особено бизнис влијанијата се тука, но тоа не е уникатен проблем за Македонија, туку едноставно сите медиуми и во развиениот демократски свет се соочуваат со оваквите предизвици. Да. Европската интеграција на Северна Македонија помина низ многу предизвици, вклучувајќи блокади од земјите членки на ЕУ. Во моментов овој процес изгледа како да е во ќорсокак, а многу граѓани ја губаат вербата во европската перспектива на земјата. Според вас, кои се главните причини што го забавуваат овој процес? Во овој момент главната причина знаеме дека се уставните промени, тоест несогласувањето на нашата влада да ги поддржи уставните промени, да се има двотретинско мнозинство во парламентот. И тие се во една позиција каде што ветува за време на предизборната кампања, ветува нели крената глава исправена кичма и така натаму, меѓутоа се соочуваат со реалноста дека мора да се имплементираат тие промени. Така да би рекол дека тука тој конфликт помеѓу тоа што беше ветувано на граѓаните и тоа што мора да се спроведе во овој момент, тоа е главната причина која не закочува. И гледаме некои обиди
од страна на нашите власти да се промени преговарачката рамка, меѓутоа засега за такво нешто нема согласност ниту од Бугарија, ниту од другите представници на Европската унија. Дали проблемот е внатрешен во спроведувањето на реформите или главно е поврзан со политичките и дипломатските компликации со земјите членки на ЕУ? Тука и Бугарија. Да, тука и Бугарија, значи проблемот за да се почне со преговори формално, секако дека се тие дипломатски компликации. Меѓутоа гледаме дека на пример се имплементира реформската агенда со огромна финансиска помош од Европската унија. Така да не би рекол дека се тотално отфрлени и застанати интеграциите, значи се работи се уште на европската агенда, меѓутоа главната кочница тука се уште се уставните измени и не гледам некое посебно поместување или посебен јасен план како да се надмине тој проблем. Дали Северна Македонија има конкретна стратегија за надминување на овие пречки и што може да направи граѓанското општество и медиумите за да извршат притисок врз носителите на одлуки за да не остане процесот замрзнат? Ова е многу тешко прашање. Мислам дека се почна со некаква стратегија, меѓутоа се менуваше стратегијата и гледавме различни изјави, особено од премиерот. Значи да се промени преговарачката рамка, да се има некои гаранции дека нема да има други барања после уставните измени. Па сега стигнуваме до едно уште многу потешко изводливо, тоа е реформи во самата Европска унија, што можеби ќе се задбрзаат како резултат на американската моментална политика. Гледаме дека тука Европската унија е оставена сама, би рекол, и можно е да има некои реформи. Но ако ние само седиме и чекаме тоа да се случи, да ни се случи нам, ќе испуштиме многу. Сметам дека мора да се направи, значи, една акција брза и решителна за да се откочи процесот. Да. Тука како граѓанско општество мислам дека ние зборуваме за таа тема, барем во медиумите, во јавните настапи, меѓутоа не постои ни консензус во самото граѓанско општество на оваа тема. Ако се сеќавате, за во време на францускиот предлог, многу сериозни организации кои се занимаваат со европска интеграција излегоа и бараа да се отфрли францускиот предлог. Мислам, јас го почитувам мислењето на тие мои колеги, си имаа добри причини за тоа. Јас сметам дека стратешки тоа требаше да се подржи и се уште сметам дека стратешки треба да се заврши со уставните измени. Еден од клучните критериуми што Европската унија го бара за членство е независно и непристрасно судство. Значи судството е сега малце и кај нас. Како ја оценувате моменталната состојба на судството во земјата? Ние во Евротинк имаме еден од продуктите кој се вика Еврометар, а тоа е мерење на јавно мислење на граѓаните во однос на прашања поврзани со Европската унија. И едно од тие прашања е и за довербата во државните институции. Да. И тука од нас потекнува она фамозно 2% доверба во судството, каде што ние во 2 последователни анкети го видовме. Тоа подоцна беше со некои варијации, секако потврдено и од други анкети. Кај нас ги спроведуваше анкетата агенцијата Брима. Телефонска анкета на репрезентативен примерок. Сега, моменталната состојба, значи гледаме дека многу е ниска довербата поради тоа што се гледа неефикасност, се гледа корупција, например последниот случај со сообраќајната несреќа во Скопје, каде што видовме сериозни пропусти на судскиот систем и ги видовме резултатот, случајот Фросина. Така е, да. И секако политичкото влијание, значи политичко влијание, неефикасност и корупција, граѓаните тоа го гледаат и поради тоа има толку ниска доверба. Дали предложените реформи досега се доволни за да гарантираат независен и професионален правосуден систем?
Па не би рекол дека се значи доволни за да гарантираат еден независен и професионален. Има одредени некои подобрувања, меѓутоа клучниот проблем е недостатокот на ефективна имплементација, политичка волја за спроведување на суштинските реформи. Значи потребни се дополнителни мерки за зајакнување на независноста, зголемување на транспарентноста и отчетноста и воведување на строги критериуми за избор на суди и обвинители. Да. Имајќи го предвид искуството на другите земји кои го поминале овој процес пред пристапувањето, кои чекори треба итно да се превземат во Северна Македонија за да се гарантира функционален судски систем кој ги исполнува европските стандарди? Па, не би рекол дека сум експерт по ова конкретно прашање, меѓутоа вака од своите обзервации и од тоа што го знам, има повеќе примери од други држави кои можеме да ги примениме, како што се независен процес на именување, заштита од политичка интервенција, инвестирање во капацитет и обука, антикорупцијски мерки, меѓународна соработка, така да има тука повеќе работи кои можат да се направат, да се спроведат строги проверки на имотот на судиите и обвинителите, например. Има, значи, во Хрватска, во Романија, во Балтичките земји, има добри примери. Еден од најважните аспекти на поглавје 10 е дигитална трансформација и развојот на информатичкото општество. Како го оценувате сегашното ниво на дигитализација и на јавните услуги во Северна Македонија? Има некој напредок, значи, например, електронско закажување, електронски праќања, значи, дигитализација на одредени процеси во здравството, во образованието, но главните проблеми се недоволната достапност на електронските услуги, особено за постари граѓани и граѓани од рурални средини, комплексност на процедурите, недоволна интеграција на системите и поврзаност помеѓу различните институции, недостаток на квалитетни податоци, исто така сме сведоци и на слаба сајбер безбедност. Значи уште нема транспарентност на тие. Да. Дали сме на добар пат да ги следиме европските трендови или се уште заостануваме во ова област? Апсолутно би рекол дека заостануваме. Европски трендови, да, меѓутоа ако се споредиме со најблиското соседство, Србија да кажеме, е многу понапред од нас, иако и тие нели преговараат со Европската унија, не се членка на Европската унија. Можеме да земеме примери од нив, а секако има еден куп други примери од самата Европска унија, меѓутоа мислам дека сме доста назад на ова поле. Со оглед на тоа што дигитализација директно влијае врз намалувањето на корупција и подобрувањето на транспарентноста, дали сметате дека државните институции го гледат овој процес како вистински приоритет или се уште постои отпор поради одредени интереси? Мој впечаток е дека на ниво на стратегии, на ниво на некоја желба кај највисоките представници на власта постои желба и волја тоа да се спроведе. Меѓутоа, како одиме пониско во ешалоните, како се движиме на локално ниво, тука го гледаме самиот отпор. Имаме доста примери од институции кои сега не би ги набројал, меѓутоа каде што се гледа директно саботирање на самиот процес на дигитализација. Значи немаме консензус се уште на ниво на институции и на ниво на бизнис сектор и на граѓани, немаме консензус за тоа дека треба да се дигитализираме целосно. Каква улога може да има граѓанскиот сектор и медиумите во промоција на оваа трансформација и информирањето на граѓаните за придобивките од дигитализацијата? Па, можеме, например, значи, да имаме улогата на информирање и едукација. Активно да ги информираме граѓаните за придобивките од дигитализација, како електронските услуги го олеснуваат секојдневниот живот, како се користат тие електронски услуги. Понатаму контрола и транспарентност, значи следење, мониторинг, критичка анализа на имплементацијата, да се осигураме дека јавните средства и проекти се спроведуваат транспарентно и ефикасно. И на крај, секако поттикнување на јавната дебата,
тоест со организирање на јавни форуми, дебати, кампањи, да ги поттикнеме дискусиите кои ќе придонесат кон подобро разбирање на предизвиците и можностите за дигиталната трансформација. Господине Николовски, ви благодарам што бевте гостин на овој подкаст. Се надеваме дека ќе се видиме и друг пат во други прилики. Ви благодарам и на вас, ми беше задоволство. Да. Со тоа стигнавме до крајот на ова важна епизода, каде што разговараме за европската интеграција, клучните реформи и предизвиците со кои се соочува Северна Македонија во овој процес. Зборуваме за значењето на независното судство и неговото влијание во интегративниот процес, ја анализиравме улогата на медиумите и информатичкото општество во демократизацијата на земјата, дискутиравме за политичките блокади и дипломатските предизвици што го забавуваат патот кон Европска Унија, ја истакнавме важноста на дигитализацијата како механизам за подобрување на услугите и зголемување на транспарентноста. Ова беше само првата епизода. Во наредните епизоди ќе имаме експерти, новинари и активисти кои ќе ги подлабочат овие теми. Следете на Радио Јехона FM и на нашите онлайн платформи за да не пропуштите ниту една епизода. Ви благодариме што бевте со нас и не заборавајте, европската иднина зависи од нас. До следната епизода останете информирани и ангажирани. Поздрав од нас. Ке ще ветам епизода е пар, на епизодата јаршме да докени експерт, газетар dhe aktivist që do t'i thellojnë këto tema. Në ndiqni në Radio Jehona FM dhe në platformat online për të mos humbur asnjë epizod. Ju falenderojmë që ishit dhe me ne dhe mos harroni, e ardhmja evropiane mvaret nga ne. Deri në episodin e radhës qëndroni të informuar dhe të angazhuar. Përshëndetje nga ne.